Секретарот на општина Карпош поединечно ќе разговара со лицата вклучени во вчерашниот скандал во основното училиште Владо Тасевски. Информираат од општината откако се појави уште еден наставник од училиштето кој има проблеми со актуелната директорка. Наставникот Бранко Велков, кој вчера застана пред нашата камера, рече дека директорката побарала од него да замине во пензија, а откако одбил, му било кажано дека наводно удрил дете со посебни потреби. Велков исто така рече дека директорката Елка Даскалова се обидела да ги сокрие овие обвинувања. Мајката на детето застана зад наставникот Бранко и рече дека тој никогаш не удрил дете. Во секој 100%, значи, стојам позади наставникот, значи, наставничката. Значи, апсолутно не се тоа небулози, невистини што ги шири директорката. Искрено да ви кажам, ја преку целата година со педагошко-психолошката служба и со директорката навистина си имам проблеми, бидејќи навистина се непрофесионални, не си ја работат работата, поготово дека се тука во служба на децата, а воопшто тоа не го прават. Значи, ја можам да стојам тврдна позади тоа. Сѐ уште не е разјаснет ниту претходниот скандал во ова училиште, кога наставничка обвини дека била вербално нападната од директорката. Денеска од општината велат дека го добиле извештајот од просветниот инспекторат со препорака дека директорката која ја обвинуваат дел од наставниците треба да го реши проблемот. Извештајот е добиен и во него пишува дека проблемите треба да се решат внатрешно, односно директорката да ги реши меѓучовечките односи. Добивме и записник од трудовиот инспекторат, во кој за делот со мобингот тие се прогласуваат за ненадлежни. Извештаите кои пристигнале до општината се малку збунувачки, бидејќи останува нејасно зошто просветните инспектори предлагаат обвинетата страна да го даде решението и зошто трудовите инспектори се прогласиле ненадлежни за мобинг. Сега останува на општина Карпош да го одмота институционалното клопче и да го реши проблемот. Директорката Елка Даскалова го троши вториот мандат во ова училиште, а претходно два мандати директорувала со Вера Циривири Трена.